Толкова беше. Здрава на сите. В днешното видео ќе зборуваме за заштитни стакла или заштитни фолии. Некои ги користат, но некои не практикуваат да ги користат. Според мене вршат добра функција, имаат заштитна. Та нормално нема да заштита телефонот ако го фрлима некак било висока висина од некоја голема височина, но сепак и при гревење може да заштитат, да го заштитат самиот екран и имаат солидна функција. Е сега, колку се тие фактички стварно издржливи, како може да претрпат падови и од која висина, би се тестирале во денешното видео, кој еден според мене екстремни висини, би го фрлиле телефонот од висина поголема од 10 метри, но ќе направиме нешто да биде поинтересно, ќе залепиме 10 фолии и да видиме колку тие може да издржат. Ова е Alcatel телефон со исправен здрав екран, но има проблем со матичната плоча и затоа ќе го употребиме во овој тест, не е во функција самиот телефон и да се оштети екранот не е ни бит. Сега, ова се стаклени фолии темпред глас. Има различни видови, са ова например се стаклени фолии кои што не го заштитуваат од ивица до ивица екранот. Има и 5D стаклени фолии кои што се го исполнуваа целиот простор, каде што се вика стаклениот простор на екранот, но според мене се тие многу понежни и при многу помал и послаб удар може да пукнат од овие стаклени фолии. Затоа според мене јас ги практикувам токму овие. Ја разлепиме првата фолија. Ова е првата фолија. Што е стандардно, кога би го заштитувале телефонот, би ставиле само една фолија. Но ние ќе направиме еден екстремен експеримент и да видиме што ќе се случи. И колку стварно се силни овие стаклени фолии. Сигурно познаваме некоја друштво кој што секогаш му е скршен телефонот или оди со скршена стаклена фолија. Според мене не е скапо вложување во телефонот, што стварно би можело да биде исплатливо во некој момент, бидејќи за некои телефони се стварно поскапи екраните ако се скршат. И веќе прилично имаме задебелување. А не знам точно колку имаме 4 инча вакви фолии. Наоборот сите веќе имаат се постар мудар. Па ќе видиме. Залепивме 7 стаклени фолии. Интересно изгледа, па да видиме каква ќе биде функцијата. Дали навистина ќе биде заштита од телефонот и од 10 метри висина пад. Еве ни го победникот со 10 фолии. Па да видиме дали ќе преживее. Ова беше лош пад, ама битно падна на екран. Сега ќе видиме. Еве ги замето капаче. Моментот на вистината. Ме зафргаваш. Ниту една фолија не е скршен. Го фрлиме од метро. Ова изгледа ударот од првото. Ова е од второто. Да пробаме уште еднаш.
при првиот пат се уштети само горната фолија. Така да од каде да го фрлиш, ќе се скрши само една фолија. Еве ова ќе извадиме. Да пробаме уште еднаш. И ова беше лошо. Повторно го имаме телефонот делови. Ниту една не искаш. Ова фактички испаѓа ударите од пониско се поопасни од ударите од високо. Чове. Летам. Значи сепак фолии ве биштителе. Суштетува само таа што е најгоре фолија. И по краевите што би можеле да види. Ако ја извадиме и ова. Имам штетување на другата. Ова се најлоши падови на чист на бетон. Ако гудриме малце појако. Ова беше баш на ќош. Кога со сила сакаме да го скршиме, не сака да се скрши. А случајно ќе ни падне од 5 см и ќе се скрши екран. Ова беше горе удар јак. Само со една фолија. Ништо. Толку беше. Пукна. Тоа беше тоа. Ова денешно тестирање, видовме дека стаклените фолии стварно можат да бидат од корист и при тие големи висини да издржат да не се скрши екранот, но сепак кога ги извадихме фолиите добивме еден маков дефект. Корисна работа, јас би препорачувал да се користат, па сега до вас, дали сакате или не сакате. Са и кој ваш вкус е, дали ви лежи на рака со фолија да го користите телефонот или не. Ако ви се допадна ово видео, во иднина ви снимале доста вака интересни работи и експерименти со мобилни телефони, па пишете во коментарите што би сакали и се гледаме во наредното видео.